Дождот не ги спречи граѓаните вечерва да излезат на вториот народен протест со автомобили низ улиците на Берово, организиран од ВМРО ДПМНЕ, и да го искажат револтот спрема актуелната власт и погубните политики на премиерот Зоран Заев. Овој пат во поголем број, колоната со над 100 возила тргна од општинскиот штаб на партијата низ улиците на Берово и се упати во центарот на градот, каде свое обраќање имаше председателот на Унијата на млади сили Сергеј Попов. Како македонски народ мораме да се самоорганизираме и да кажеме громогласно доста е на ваквите погубни, деструктивни и сервилни политики на премиерот Зоран Заев кон кого стигне. Доколку за него македонскиот идентитет, македонската историја и се она што правеле македонските херои стотици години наназад и крвта што ја пролеале за да ние го имаме ова парче земја, доколку за него тоа нема цена и ништо не му значи. Има луѓе во Македонија на кои што тоа им значи и има луѓе во Македонија кои што нема да се откажат од оваа земја. Мораме да ставиме крај на подпишувањето штетни договори за Македонија. Мораме да ставиме крај на овие погубни политики и на распродавањето на македонскиот национален идентитет. Нашите предци се бореле за ова парче земја. Ни оставиле аманет и тој аманет треба да го чуваме и да се бориме за истото да ни остане. Никој нема мандат да преговара со најсветото нешто. А најсветото нешто представува да имаш дом, да имаш држава, да имаш нација која што ќе си ја сакаш и ќе си ја чувствуваш како своја. Се понатаму е минливо и решливо. Само нациите кога се создаваат, потоа никој нема мандат да ги продава. На протестот во Берово, граѓаните го изразија своето незадоволство и испратија порака дека конечно мора да се стави крај на распродавањето на македонскиот идентитет. Да слушаме Заев и владата, компанијата негова, ајдуците да ја очистиме од Македонија. Нема друг кој да ни донесе слобода, ако сами не се избориме за слободата. Се надам дека сите ќе излезат за спас на Македонија, за спасување од заевизмот пред се и за подобро на народот, се разбира. Отпорот и битката за Македонија продолжува против оваа ненародна власт, која го држи македонскиот народ во заробеништво, рече председателот на Општинскиот комитет на ВМРО ДПМНЕ Берово, повикувајќи ги граѓаните да излезат и да покажат единство. Ова вечер од Берово ќе испратиме порака до оваа ненародна власт, која го држи македонскиот народ во заробеништво со срамниот договор со Бугарија, дека отпорот во Берово продолжува. Битката за Македонија продолжува. Македонија е на македонците и така и ќе остане. Македонија вечна. Целиот македонски народ да излезе и да покаже единство и да ја одбраниме државата од ова зло што се наметна над неа. Освен во Берово, вечерва протести на ВМРО ДПМНЕ се одржаа уште во 20 градови во државата, а за утре во 13 часот е закажен сенароден протест во Скопје.